Имавме многу состаноци корисни на кои што можевме да ги презентираме позициите на нашата партија, да ги презентираме политиките кои што ВМРО-ДПМНЕ во иднина сака да ги води и треба да ги води. Исто така го реафирмиравме нашиот став за ориентирање кон членство полноправно во Европската Унија и НАТО алијансата. Ќе искористиме нашата целокупна инфраструктура во рамките на сестринската Народна партија, за да можеме да добиеме позитивен извештај за напредокот на Република Македонија и нејзино понатамошно отпочнување на преговори со Европската Унија. Така што генерално се обидовме да делуваме позитивно за она што се вели напредок на Република Македонија во рамките на Европската Унија, но секако исто така не можевме да ги одбегнеме и реалните теми кои што ја тангираат Република Македонија, кои што за жал имаат негативен предзнак. Тоа се темите кои што моменталната владеачка СДСМ, а тоа се темите злоупотреба на државните институции, злоупотреба на моќта, потоа она што се вели политички терор, она што се вели злоупотреба на мерката притвор, негативните резултати на економски план, изгубеното чувство на доверба во демократијата, изгубеното чувство на доверба во институциите во системот, она што се вели реформи исто така изостанува, суштински реформи, реформи кои што владата треба не само декларативно, туку и применливо да ги имплементира во Република Македонија, реформи што ќе значат подобар живот за нашите граѓани, подобар живот во општеството во Република Македонија во целост. Така што, генерално, допревме многу теми, теми што значат и промоција, теми што значат и поддршка за Република Македонија од страна на нашата сестринска Народна партија, од страна на нејзините капацитети во рамките на Европската комисија, но секако и теми кои што потребно е да ги информираме европратениците за сето она што се случува во Македонија, кои што за жал имаат пред себе негативен предзнак. Така што на крај би сакал да оценам една успешна, многу корисна посета која што делегацијата на ВМРО-ДПМНЕ имаше овие два дена овдека во Брисел, многу интензивна, од каде што излековме големо знаење. Во иднина можам да кажам дека ВМРО-ДПМНЕ ќе продолжува да ги надградува своите позиции и односи со луѓето овдека во Брисел на едно повисоко ниво, така што можам да кажам дека заминувам од овдека задоволен и со позитивни импресии и впечатоци од сето она што се вели посета на раководството на ВМРО-ДПМНЕ во Брисел. Ви благодарам.